во нов подкаст на Република. Пред повеќе од 100 дена, амбициозни луѓе ветуваа дека ќе ги решат проблемите на општините. По повеќе од 3 месеци работа, градоначалниците со друга реторика. Тешко ни е да ги подмириме сите сметки кои што ги имаме заостанати во општината. Во овој подкаст зборуваме со градоначалникот на Општина Ѓорче Петров, Александар Стојковски, госпоѓа Душица Перишик, извршен директор на ЗЕЛС, и господин градоначалникот на Општина Центар, господин Горан Герасимовски. Господине Стојковски, каква е состојбата во Ѓорче Петров? Па добро, затекнавме на немногу сјајна ситуација ако збориме во финансискиот дел. Исклучително големо е задолжувањето кое што ги има Општина Ѓорче Петров. Не го знаевте тоа претходно кога го знаевме, сега ќе ви го објаснам, баш ви ја слушав и најавата. Да ви кажам генезата на најголем дел од проблемите. Два моменти има првен тука. Во моментов, еве ги приготвуваме извештајте за четвртиот квартал. Таму пренесуваме некој 115 милиони денари долг на Општината Ѓорче Петров, подназнато извеште, додека пак за третиот квартал тоа беше скоро негде на половина. Најголемиот дел од долгот кој што ги имаме во моментот во Општината Ѓорче Петров спрема неисплатени фактури, доспејани фактури, е направен во период на предизборието и во текот на изборната кампања. Тие фактури сега нормално и ситуации кои што биле изведувани стасуваат до Општината. Тоа во еден дел, да речам, го зголемува долгот, односно прави да го имаме долгот кој што го имаме. И во вториот дел е енергетската криза, бидејќи Општината Ѓорче Петров негде од септември месец останува без договор за набавка на електрична енергија. Има еден неуспешен тендер во меѓувреме, кој што е поништен негде на 11 ноември, откако се завршени сите постапки околу делот на изборот. Така да сме погодени намногу од тие два момента. Она што било изборна кампања, каде што се трошеле нерационално средства во интерес на тоа што било изборна кампања и реализирани проекти пред и за време на изборите. И вториот дел е овој дел кој што го говорам со енергетската криза. Бидејќи тука Општината е најмногу засегната во моментов. Нашите месечни сметки се сите над 4,5 милиони денари. Баш предадувам правев една поопсежна анализа. Ние од септември месец навак имаме исплатено или за плаќање имаме доспеани негде повеќе од 18 милиони денари. Ви го кажувам за период од 4-5 месеци, додека пак ако го имате во предвид договорот кој што бил важечки една година во должина од една година предходно, целиот договор бил за цела година 6 милиони и 608 милиони денари. Вака кажувате, работите како да се каете, што воопшто не се кајам за овој дел, меѓутоа должен сум на јавноста да презентирам фактичката состојба каква е во општината. Значи, дека Општина Ѓорче Петров нема да може да го исполни сето она што вие го ветивте за да биде општина во која што убаво ќе се живее, имајќи ги предвидците. Па вака јас не се осврнувам само на долгот, ние работиме во континуитет. Еве имавме и дел отчет за она што ги имаме сработено во првите 100 дена, ајде условно да кажам, од нашиот мандат. Ги презентиравме проектите кои што сме ги реализирали, дел се затекнати, дел се нови. Работиме многу на подобрување на квалитетот на живење во делот на хигиената, каде што сме силно фокусирани, каде што имаше најголеми забелешки, можеби, во предходното работење. Исто така промовираме проекти кои што ги работиме во соработка со други организации, каде што ќе кофинансираме. Предвидовме во буџетот за првпат средства за кофинансирање. Некој 100.000 евра, односно околу 6 милиони денари, предвидовме за таа намена. Денеска подпишавме еден договор за кофинансирање на проект за реконструкција на делот кров од основно училиште. Така да ќе се насочиме повеќе кон барање на средства од организации со кои што ќе соработуваме. Герасимовски, слушајќи го вашиот колега, слично ли е во центар или кај вас е поинаку? Кај нас е малку поинаку. Не можеме да се пожалиме дека сме во долгови. Имаме како општина еден кредит кој што го враќаме, ќе го враќаме до 2026, тоа е за училиштето Киро Григоров. Буџетот е во добра кондиција и истиот ќе продолжиме да го недополнуваме. Во Општина Центар имаше 3 години меморандум, мораториум за градба, суспензии и така натаму, дозволите за градба од кој што и дел се финансира и самата општина. Беа стопирани овие 3 години,
се очекувам и повише средства во, во тој дел, во делот на покачување на сметките за електрична енергија, имаме договор активен до, до пети месец и искрено не осетивме некој голем удар во накачување на, на сметките, истите се многу слични од споредбено од минатата година, накачани се околу 5 до 10%, што не е драстично зголемување. Проектите што ги ветувавме во изборната програма, почнавме да ги реализираме, истите ги представивме овие 100 дена, отпочнуваме со реконструкција на 14 улици, нова детска градинка во населбата Пролет, која што ги отпишуваме комуналиите. Во моментов отпишани се комуналиите за правење на дополнителни нови училници во училиштето Коле Неделковски. Имаме ред проекти, поготово, како што каже и колегата, еден од најголемите проблеми е тоа хигиената, ја подигнуваме на, на повисоко ниво, ги чистиме депониите, појачуваме во делот на хигиеничарите, истото и битувањето да ги префрлиме како посебен сектор во јавното предпријатие Паркинзи на Обштина Центар е во, во крајна фаза функционалната анализа. Работиме со полна пара. Така. Господјо Периши, ако до сега нашите гледачи го гледа овој подкаст, имате една црна и една не многу бела, ама онака жолтеникаво бела страна. До вас стигнуваат сите маки на обштините. Ланската година при своето работење, градоначалниците во Македонија заклучно со септември генерирале скоро 63 милиони евра долг. Колкав е сега вкупниот долг, се знае? Јас не би можела да кажам таа информација, а тие информации ги има само Министерство за финансии, кои што ги прибира кварталните извештаи од обштините и има потполен увид во, во тоа. Меѓутоа, јас можам да ви кажам нешто друго, почнувајќи од 2005-та, кога започна имплементацијата на процесот на децентрализација, обштините се мачат со долгови. Уште тогаш, нашиот управен одбор излезе со предлог како тие проблеми може да се решат. Меѓутоа, тогаш владата ни кажа не, тогаш меѓународната заедница ни кажа не и остана обштините сами да се справуваат со долговите кои што растат од ден на ден и кои што се секогаш големи и поголеми. 2018 година владата излезе со предлог и даде 50 милиони евра на обштините кои што се најзадолжени со цел да го покрие 50% од долгот, нели? И тоа функционираше, меѓутоа долговите понатака растат. Затоа јас мислам дека би било најубаво да се седне заедно со владата, да се направи договор, дека сите долгови ќе се вратат и строг мониторинг, односно контрола на трошењето на парите да се организира за секоја општина посебно. Иако е тоа може би малку супротно од концептот на децентрализација, али ова па не води никаде. И кои советувањето од владата? Каде сте до сега со таа комуникација со? Најголем проблем што сме го имале нели у последните два месеци е проблем со електричната енергија. Ние на еден од управните одбори токму тоа го разговаравме и веднаш ни одговори вице-премиерот за економија Битичи, отидовме на состанок, разговаравме за проблемите, рекоа брзо ќе ви известиме што е и како е, меѓутоа и ако помина месец дена од тогаш, ние неаме одговор на тоа барање, а после последниот управен одбор, кој што беше пред десетина дена една недела, повторно упативме писмо, овој пат до премиерот, барајќи средба со него, и колку што успеав да видам од јавноста, тој се согласи да има средба со нас, така да секој ден очекуваме дека ќе не викне. И очекувате ли дека ќе има некаква разрешница, односно дека ќе одговарат позитивно на вашите барања, дека владата ќе ги покрие долговите на општините? Не, па ние дури не ни бараме да ги покрие. И тоа е малку нереално да бидеме да бидеме. Бараме да ги покрие. Искрено. Сега зборуваме само за електричната енергија. Долгови. Ние бараме општините и училиштата да се префрлат да бидат како домаќинства, бидејќи реално тие не прават бизнис со тоа, не се производствени организации, него се достапни до јавноста и пружат услуги до граѓаните. И бараме да не стават во категоријата зашто треба да се измени закон, ама да не стават во категоријата каде што се домакинствата. И тоа е повисока електрична енергија, но не е оваа која што сега имаме. Само да ви кажам како пример,
имаме општини каде што целото у буџетот предвиделе за плаќање електрична енергија една сума и таа ја потрошуваат за месец до месец и пол. И што ќе прават остатокот од месеците? Нема да спроведуваат проекти, нема да исплаќаат плати. Тоа е опцијата, нема друга опција. Заради тоа велиме, дајте префрлите ги општините да плаќаат струја како домакинства, а ние ќе се бориме со... Недомакинското работење, велите, го имате на увид и имате некакви бројки на хартија. И што потоа? Во нашата држава некако стана многу вообичаено да се вперува со прст, ете кој е виновникот, ете кој не работел добро и завршеток на приказната се само три точки. Вака сега, зборам во делот на недомакински потрошени пари. Буџетите, како буџети сите ние ги планираме. Меѓутоа, знаеме реално со колкав приход располага општината во која што работиме. Така знаел и мојот предходник и предходникот на колегата. Мислам, тоа е општо познато. Ние не може да трошиме повеќе или да предвидуваме трошења од она што знаеме дека реално како приход ќе го правиме. Затоа и се настанати овие ситуации во кои што се ногиме. Ме разбират. Тендерирани се огромни, да кажам, инфраструктурни зафати, баш во тој период кој што го наведа во предизборниот период, со цел да се спроведат активности во време на кампања. Давате ли, моето прашање е дали ги давате овие информации на органите кои што се задолжени за ова да ја бркат, да видат кои како работат? Во принцип тоа се законски спроведени постапки. Јас зборам во друг дел, дека тоа се средства кои што не може да ги изјасеа, например, ако истендерираме, ве прост пример, ќе ви кажам, имам простор во буџетот, оваа година, например, да истендерирам 60 милиони денари за патиште. И со тоа јас целосно ќе блокирам за во сите 4 години од мојот мандат работењето на Обштината Ѓорче Петров. Јас знам, иако сум предвидел во буџетот одредена сума на средства, во однос на приливите кои што ги имам, така и ги тендерираме и ќе ги работиме проектите се со цел да не ја доведеме во ситуација на колапс општината. Недомакинлукот го зборам во делот на тоа што се трошеле парите, иако се знаело дека тоа не реално се покријат со одредени приходи. И во минатото е имало и дел можност со страна на Министерството на финансии во одредена мера 30 и 50%, мислам дека беше во момент да се зголемуваат буџетите, додека пак сега мислам дека со одредени измени од нас ќе се бара тоа зголемување да биде максимум до 10%, мислам дека се спомнуваше. Така да ние ќе бидеме доведени во ситуации, еве и од наредната година, дури можеби од оваа да буџетот и кој што го имаме да мораме да го скратиме за одредени средства. Тоа апсолутно ќе значи помалце пари за проекти и помалце можност за работа и за излегување во пресрет на регионите. Од една страна државата нас не децентрализира, од друга страна не условува со еден куп работи и не делегира обврски за кои што ние самите не добиваме доволно средства во форма на ротација. Потребна ли е, господин Перишек, поголема децентрализација на општините? Дефинитивно да, ако сакаме да одиме напред. Тоа е механизам кој успева во многу земји и во светот. Зашо ние се бориме за децентрализација? Дури, морам да ви кажам, дека 2018-та ние започнавме со тој процес. Значи, се формираше работна група, чија што задача од влада и од ЗЕУС, чија што задача беше да предложи како ќе одиме понатака во децентрализација. Меѓутоа, пандемијата се случи и све се сопре. Минатата година, негде во февруари-март, пак имавме еден состанок, меѓутоа ништо не се случи, избори вакви, избори онакви. И сега на последната седница, предпоследната седница на управен одбор, пак делегиравме тројца членови на управниот одбор да преговараат со владата, односно да бидат составен дел на работната група за децентрализација. Само ова ќе ви го кажам. Сега никој од нас не се сеќава како било пред 30 години, пред да се одвоиме од старата држава, меѓутоа таа била најдецентрализирана држава во Европа, може и пошироко, каде што судовите, болниците, полицијата, универзитетите, се било под локална власт. Сега ние знаеме дека не можеме со еден чекор да се вратиме нели толку и све да биде децентрализирана. Меѓутоа, дајте чекор по чекор. Зашто социјалната грижа не е децентрализирана? Па кој подобро знае од овие луѓе што се случува во сферата на социјални работи? Они поминуваат низ општината, гледат, најдостапни се. Сега имаме двајца градоначалници од Скопје, меѓутоа замислете во Струмица, дали градоначалникот знае подобро или министерот за труд и социјала знае подобро што се случува во социјалната сфера.
Герасимовски, како да се обезбеди долгорочна одржливост на финансиите и општо да се обезбеди долгорочно здрава основа за работење на вашата општина? Со проблемите сите се изнакажавме. Добро е да и самото прашање да видиме како понатаму како ќе ги надминуваме истите. Се согласувам дека потребна е децентрализација, се согласувам и она што е побарано до владата дека е добро барање, дека треба да се сменат тарифите, поготово за училиштата и градинките, поради тоа што се јавно добро и не остваруваат профит. Во тоа како понатаму, искрено, ние се финансираме дел од данок на имот, данок на самите градби, воопшто на центар више е презаситено и самата градба и треба да и бараме начин на истата беше истопирана. Најголем дел од средствата се од даноците, но треба да размислуваме за одредени проекти кои што ќе ги реализираме заедно и со невладиниот сектор, помошта од амбасадите и така натаму, од европски проекти со кои што ќе ја развиваме самата општина. Да не чекаме самата општина да се финансира само од даноците, туку да бараме други начини на финансирање за иста. Ви благодарам на тројцата што бевте гости во овој подкаст на Республика. Ви благодарам и вам, драги гледачи, што не следевте.